Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за еден настан кој беше актуелен во претходниот период, а тоа е уметничко лизгање во Обединетото кралство во Шефилд, каде учествуваа држави од Европа, покрај домаќин од Обединетото кралство учествуваа уште и Бугарија, Словенија, Хрватска, Унгарија, Романија, Турција, Естонија, Латвија, Литванија, Полска, Чешката Република, Словачка, Грузија, Арменија, Азербејџан, Израел, Шпанија, Италија, Монако, Франција, Германија, Република Ирска, Исланд, Норвешка, Шведска, Данска. Може уште некоја држава во моментов да не ми текнува. И пренос имаше во главном на телевизија од овие држави на овие јазици. За жал, ние не учествувавме и немаше пренос на наша телевизија на наш јазик, а требаше да има. Јас кажав, уште кога правев стратегија за спорт за ова, затоа што ова спаѓа во зимски спортови и го има на ЗОИ. Колку напредува овој спорт во државите се гледа и во Монако, која е држава мала и со територија население, мада географијата не кажавме дека не е одраз на квалитетот на спортот. Останатите држави си имаат подолг период на традиција на успеси во овој спорт и продолжуваат и во иднина. Да се надеваме дека во иднина и кај нас ќе има пред се сала, односно место каде ќе се вежба уметничкото лизгање, а потоа ќе имаме и натпреварувачи кои не само што ќе се натпреваруваат, туку ќе триумфираат, ќе има и пренос на наша телевизија и на наш јазик. До нареден пат, поздрав!